Здраво! Добро дојдовте на уште едно видео на страната на Радикално будење на тема преродба и обновување на самата жена. Кога жената почнува да се освестува и да се разбудува, таа сфаќа дека има големи можности да направи избори во однос на тоа како ќе се насочи во однос на самиот живот, дали ќе гледа повеќе навнатре или ќе гледа повеќе на надвор, односно дали жената ќе сака повеќе да се спознава самата себе си, да се приспитува самата себе си, да се проверува самата себе си, а тоа сигурно дека ќе го прави кога ќе почне да се освестува со цел да може да ги донесе вистинските одлуки кои што се однесуваат за многу битни одлуки во врска со нејзиниот живот. Особено, значи, зошто го прави тоа жената? Кога жената ќе почне да се приспитува самата себе си, таа ќе сака да ги почне да ги менува сите оние ефекти кои што настанале од нејзиниот првобитен развод, кој што се случило во нејзиното детство, каде што жената всушност се одвоила од својата вистина и на тој начин кога почнува да се освестува жената, таа на своите блиски на некој начин им дава до знаење дека сепак нејзината желба останува да служи, да сака на вистина да се грижи за другите, меѓутоа сето тоа да биде во склад и да биде во согласеност со нејзината внатрешна вистина, со нејзиниот внатрешен глас. Значи, на тој начин, кога нејзините блиски ќе видат дека жената на вистина зборува од нејзиното внатрешно знаење и покрај тоа што на почетокот нема да го прифата тоа нешто, со текот на времето, кога жената останува на тој пат и забележуваат дека таа не е под влијание на другите, туку тоа е нејзина чиста внатрешна вистина, тие со текот на времето тоа нешто почнуваат да го прифаќаат. Дел од вистинското будење на жената пред се јавува заради свесноста кај неа која што се појавува во смисла на она што е нејзината биологија, нејзиното тело, вклучувајќи тука и нејзината сексуална природа. Значи, дел од поседувањето на телото на жената подразбира да самата жена да стапи во контакт со нејзините природни ритмови, со нејзините природни циклуси. Например, тука да го земеме менструалниот циклус на самата жена. Сите ние денес знаеме колку сме крајно неповрзани со своите пикови и падови во тој процес. Во секоја од фазите на нашиот циклус, менструален циклус, нашето тело поминува низ огромни хормонални промени и со кои, значи, ние голем дел од нив не сме во склад и како резултат на тоа што не сме во склад со нив, затоа што научени сме не да се насочуваме спрема самите себе си за да откриеме зошто сме такви, што е она што на вистина не прави да не бидеме поврзани со таа енергија, се јавува една асинхронија со нашето тело, значи ние, затоа што работиме против природниот ритам на нашето тело. И ова асинхронија има негативни последици врз нашата психологија како жени. Токму поради тоа што ние и никогаш не обрнуваме внимание колку е големо значењето на хормоните, нивното влијание врз нашите емоции, врз нашата психа, и затоа што нашите хормони тие се уникатно поставени за ние жените да го носиме женскиот принцип. Меѓутоа секој од нас повеќето, значи, сме под големо влијание на огромната моќ на хормоните, кои што предизвикуваат кај нас големи дисбаланс
во смисла на нашето, значи на расположението, во смисла на тоа да имаме промени во нашиот апетит, и затоа што сложениот начин на кој што нашите хормони комуницираат со нашата биологија длабоко влијае врз нашите емоции на дневно ниво. И значи жената токму поради тоа треба да влезе во една поголема едукација во смисла на тоа како нашите хормони влијаат врз нашите емоции, врз нашите чувства, врз нашето расположение и така натаму. Меѓутоа, кога жената е фокусирана на дворешните фактори, се јавува тој дисбаланс. Например, во таа настока да ги земиме таблетите за контрацепција, кои што се јавиле во 1960 година, и од тој период, значи, се менува начинот на животот кај самата жена. На некој начин тие ја ослободиле жената во смисла на поголемо сексуално изразување, меѓутоа од друга страна пак тие ја заробиле на начин на кој што и жената самата не била свесна. Во смисла на тоа што на почетокот имало поголемо сексуално изразување, жената чувствувала поголема контрола во смисла на да ги контролира тие менструални циклуси, да може да ја планира својата плодност независно од партнерот на жената, зашто жената, значи, има поголема можност да гради кариера до оноку долго колку што таа самата мисли дека треба. Се поголем број на жени токму поради тоа, значи, влегуваат во образование, во високо образование, заработуваат поголеми повеќе пари, и возраста на стапување, влегување во брак се повеќе се турка подоцна. Меѓутоа, овој избор кој што се отвора кај жените во смисла на зголемено сексуално изразување создава големи негативни ефекти кај самата жена. Затоа што самите таблети за контрацепција ја извале жената од нејзиниот природен ритам на постоење, значи од природниот ритам на своето сопствено тело, и поради тоа доаѓа до последици кои што влијаат врз самата жена, значи негативни последици во смисла на тоа дека, значи, кога се работи против самата природа, има цена која што треба да се плати. И таа е цената која што често пати жената ја плаќа поготово врз основа на нејзиното, значи, здравје. Тоа оди на сметка на здравјето на жената, во смисла на тоа дека, значи, скоро сите жени, повеќето од нас сме користеле такви средства за контрацепција, и токму поради тоа сме се соочиле со голем број на проблеми по нашето здравје, во смисла на тоа кај голем број на жени се јавувало нагло зголемување на телесната тежина, сериозни симптоми на ПМС, раздразливост, нервоза, исто така и менструални крварења од голем обем, кои што и траеле голем подолг период, или пак несоодветно лачење на секрети од градите, па повраќање, гадење и така натаму. И сигурно дека ова нешто во никој случај не би можело да биде позитивно за самата жена. И токму поради тоа, значи, жената треба да гради свесност во смисла на тоа поголема едукација за тоа како хормоните влијаат значи, врз емоционалниот живот на самата жена. Значи, жената преку едукација треба да си овозможи самата себе си да се зајакне во насока на знаења, постигнување на знаења за да се заштити самата себе си и да се осознае самата себе си. Жената, бидејќи кога ние ќе дознаеме и ќе ги знаеме вредноста
на оно што значи да се биде жена, ние целосно ќе почнеме да ги цениме неизмерните подароци и богатства кои што го природата ни ги дала, значи им ги дала на нашето тело, за начинот ние да си го испочитуваме и самото тело, за да можеме да знаеме како да си навистина да си го поседуваме нашето тело, затоа што жената која што знае да си го поседува своето собствено тело, тогаш има застрашувачка моќ. Во смисла на тоа, значи да може да развие еден собствен интимен однос со самата себе си, и во тоа е незината најголема моќ, затоа што знае, тогаш ќе знае навистина жената да си ја испочитува својата природа, со тоа да се испочитува и самата себе си. И кога ова длабока промена ќе се случи во самата жена, жената навистина ќе може да знае да се носи со своето тело, да си го почитува своето тело и да се почитува самата себе си, и многу повеќе да се фокусира на својата внатрешност во носењето на одлуки кога станува збор за во однос на како жената да си го поседува своето собствено тело и како да си ја поседува својата собствена моќ и своите природни потенцијали и своите природни капацитети. Драги мои, тоа би било се за ова видео. Имајте убав ден, се гледаме наскоро пак.